Нема траги на насилство врз безживотното машко тело пронајдено вчера утро во 8 часот и 35 минути во местноста Бела Вода во близина на Кичево. Ова е потврдено од извршениот увид предводен од јавен обвинител од Основното јавно обвинителство од Кичево, како и од медицински екипи од Општата болница во Кичево, кои на лице место извршија медицински преглед, соопшти Секторот за внатрешни работи од Охрид. Од извршеното препознавање на местото каде е забележано безживотното тело, се работи за лицето Горан С, 44 години, од Кичево, со место на живеење во Скопје. До телото забележан е ловечки карабин со оптички нишан. По извршениот увид, а по насоки на јавниот обвинител, телото на сега починатиот е предадено на неговото семејство. Безживотното тело било забележано вчера утро во 8 часот и 35 минути на потегот помеѓу кичевските села Раштани и Горни Длапкиндол од група граѓани од селото Раштани. Инаку, во неделата во 16 часот и 30 минути во полициската станица во Кичево како исчезнато лице е пријавен сега починатиот Горан С, за што веднаш е известен надлежниот јавен обвинител и оформена е екипа за вршење потрага, се вели во соопштението издадено од Секторот за внатрешни работи од Охрид.